Во Арачиново ниту се плаќа данок на имот, ниту пак општината знае колку недвижен имот има, утврдил Државниот завод за ревизија. Во своите заклучоци за работата на Арачиново за 2021 година, Државниот ревизор изрази неповолно мислење за, како што наведе, реалноста и објективноста на финансиските извештаи и за усогласеноста со законската регулатива. Од извештајот може да забележи дека општината ниту пак успеала да ги наплати комуналните такси. Општината не води регистар на недвижен имот, не издава решенија за задолжување за данок на имот на физички и правни лица, а данокот на промет на недвижности и данок на наследство и подарок не се утврдуваат согласно методологијата за утврдување на пазарната вредност. Ревизијата констатира дека Општина Арачиново нема издадено ниту едно одобрение за градење, а со тоа и нема остварено приходи по основ на надоместок за уредување на градежно земјиште. Освен ова, Државната ревизија констатирала и за слабости во пресметките на платите и на доместоците на советниците и превремено вработените. Ниту пак се оправдани расходите за потрошено гориво, сервис на возила и зимско одржување на локалните улици и патишта. Извршените градежни работи, изградба и реконструкција на улици и патишта се без одобрение за градба и основен проект, а ставањето во употреба на градбите е без извршен записник за примопредавање. Општина Арачиново, која на својот официјален портал наведува дека е најсиромашната општина во регионот на Скопје, но и во државата, во 2021 потрошила над 10.000 евра по ресторани, покриени со сомнителни сметки. Во периодот на ревизија, градоначалник на Арачиново беше Миликије Халими, а потоа беше избран Ридван Ибрејми. На бројните забелешки од Државниот ревизор од Општина Арачиново за сега нема коментар. Канал 5 побара став од Општината, но до сега не одговорија.